kako i Vasikova vistinska demokratija улогата на опозицијата е клучна, но таа опозиција мора да биде конструктивна, а времето за политички игри и истакнување и големи гестови како и играње со перспективите и идеите на граѓаните веќе е поминато. Мојата порака е јасна. Време е да се придвижат работите за доброто на земјата. Северна Македонија се движи напред да ги исполни целите на оваа држава, кои што траат со децени во врска со евроатлантските интеграции и како НАТО сојузник и за отпочнување на процесот за членство во ЕУ. Ова е клучно за процесот, но и за граѓаните. Слушам од пријатели во Северна Македонија и редовно ги читам вестите и социјалните медиуми тука. Ова е нешто што граѓаните сакаат да го видат решено и времето да се задржува ово од страна на опозицијата веќе треба да заврши и се надевам дека тие ќе имаат конструктивен пристап. САД сака да може да работи со сите политички партии во Северна Македонија, но за да го направиме тоа, како што кажа претседателот Трамп и секретарот Помпео, мора да видиме разумни напори, а законот за специјално јавно обвинителство мора да се придвижи, а неговото усвојување сега ќе значи дека тоа веќе нема да биде прашање. ЕУ ќе може да ги отвори пристапните преговори на есен. Тоа е покажано од сојузниците во Европската Унија. Има силна поддршка за ова и затоа јас ја поттикнувам опозицијата да се придвижи за да имаме уште поблескава иднина. Не само во поглед на безбедноста, туку и во просперитетот за сите граѓани.